Проектот „Во мојот свет“ е финансиран од Европската Унија, а имплементиран од UNDP и Здружението „Чекор кон Европа“ преку програмата Reload. Овој општина Кавадарци го распиша овој јавен повик на кој што Здружението „Чекор кон Европа“ успеа да го добие овој проект кој што има за цел да ги интегрира децата со аутистичен спектар и децата со посебни потреби во општеството на еден повисок степен. За таа цел проектот обезбеди шест персонални асистенти за шест дечиња со аутистичен спектар и дечиња со посебни потреби кои учат во три основни училишта во општина Кавадарци. Ова е еден настан кој што има за цел да ја подигне јавната свест, да бидеме на овој настан гласни, да кажеме дека овие дечиња се денес овде, дека тие се дел од нашето општество, учат во нашите училишта, учат со нашите деца и што е тоа што ние како граѓани, одговорни граѓани, можеме да го направиме за нивниот живот биде подобар во оваа наша заедница. Ова е само еден мал чекор во кој што ова здружение го направи, иако доменот на Здружението „Чекор кон Европа“ не е фиксиран кон оваа категорија на лица, и тука морам да истакнам дека овој исчекор е направен затоа што овој проект е инициран од родителите на деца со аутистичен спектар и фактички нивната посветеност кон нивните деца доведе до успех да го реализираме овој проект. Иако проектот трае само 8 месеци, сметам дека ќе биде еден добар показател да во иднина покажеме како би се грижеле за оваа категорија и како би се одвивала понатаму инклузијата на маргинализираните лица во општеството. Исто така, морам да нагласам дека општина Кавадарци учествува во овој проект со 25% во буџетот на целокупниот проект и дека мора да ги повикаме и другите институции, затоа се овдека директорите на училиштата кај што учат овие дечиња, дефектолозите со кои што работат, и да биде повик до другите јавни институции да размислат што е тоа што тие може да го направат, да го направиме подобар животот на овие деца во иднина.